Продолжува деструкцијата на СДСМ. Последните информации до кои дојде порталот Курир е дека опозицијата ја напуштила Државната изборна комисија откако се докажало дека резултатите од проверката се најмалку 4,5 пати помалку од тоа што го тврдеа. Откако сите заклучиле дека бројките на СДСМ за наводни фантомски гласачи се нереални и на ниту еден начин не можат да се докажат и заосноваат на факти, тие започнале да лицитираат со бројки и пробале да прават траговија со членовите албанци во комисијата, пишува порталот. Непристојниот предлог на СДСМ, како што дознава Курир, бил албанците да гласаат за предлогот на СДСМ, иако тој бил целосно неиздржан, а за возврат членовите на СДСМ во Државната изборна комисија да подржат да нема проверки кај гласачите албанци, каде ни се поклопуваат податоците, што во основа е дискриминаторски и незаконски предлог. Според Курир, Заев доживеал вистински студен туш откако пресметките покажале дека неговата бројка за наводни фантомски гласачи е нереална и измислена. Тој вчера изјавуваше дека наводни 500.000 гласачи биле фантомски. За денеска од Радовиш да порача дека доколку не се прочисти навреме избирачкиот список, СДСМ немало да учествува на изборите на 5 јуни. Во делот на реформите во медиумите и избирачкиот список и зависноста на тоа дали ќе има избори на 5 јуни. Јас реков и уште еднаш ќе повторам. Без целосно прочистување на избирачкиот список и без минимум реформи во медиумите, ние избори нема да дозволиме да се одржат во Македонија. И од тука бегање нема. Порталот пишува и дека членовите на СДСМ во комисијата биле повикани на итен состанок од страна на опозицијскиот лидер, пошто драматично го промениле однесувањето во изборната комисија. Ваквите чекори, според Курир на големо, ја откриваат манипулацијата на СДСМ и стравот од изборен пораз. Со реакција на синокешното однесување на дел од членовите на Државната изборна комисија од опозицијата, се огласи ВМРО-ДПМНЕ. Од партијата велат дека во текот на вчерашниот ден СДСМ вршеше терор врз ДИК, користејќи ги сите средства и манипулации во обид да издействува што повисока бројка на граѓани, да биде предмет на проверка, да не случајно некој од нив се покаже како фантомски гласач. Обидот е всушност така наречено меко приземјување. Од 500.000 колку што лажеа тие и нивните медиуми, нивната битка во текот на вчерашниот ден се сведе на обид барем да се проверат 150 или 160.000, се со цел за да не биде одеднаш од 500.000 да паднат на 5.000 проверки, па одлагањето на изборите на 24 април да ја изгуби својата смисла и да се види големата лага и манипулација што ја правеа веќе 2 години во земјата. ВМРО-ДПМНЕ порачува на СДСМ и на Државната изборна комисија не 150 или 160.000, туку 2 милиони и 150 и 160.000 ако сакаат нека ги проверуваат. Најважно е да се видиме на избори. Колку повеќе ги проверувате и тромозите луѓето, толку повеќе и побрзо ќе разберат дека цело време ги манипулирате. Луѓе кои се чесни граѓани, со проверките ги сомничите за наводни фантоми и нивниот одговор, како и одговорот на стотици илјади други, ќе го добиете на 5 јуни. Се наведува во соопштението на владеачката партија.